Потрагата по планетата 9, која се смета за потенцијална нова планета во Сончевиот систем, го привлекува вниманието на астрономите веќе повеќе од една деценија. По откритието на џуџестата планета Ерис од страна на астрономот Майк Браун, се појавија нови теории кои сугерираат дека постоењето на една голема планета во Кајперовиот појас може да го објасни чудното однесување на транснептунските објекти. Браун и неговиот колега Константин Батигин се меѓу најгласните поддржувачи на оваа теорија, и тие активно работат на откривањето на планетата 9 користејќи напредни компјутерски симулации. Присуството на оваа планета би можело да биде откриено со помош на новиот телескоп, кој ќе започне со работа кон крајот на 2025 година и ќе го сканира целото небо, давајќи ја шансата да се реши оваа долгогодишна мистерија. Иако постојат различни теории за природата и големината на планетата 9, научниците се уверени дека објектот влијае на орбитите на помалите тела во Кајперовиот појас. Батигин ја опишува планетата 9 како планета која е 5 до 7 пати поголема од Земјата и која има орбитален период од 10.000 до 20.000 години. Неговите истражувања и компјутерски модели покажуваат силни индиции за постоењето на оваа скриена планета, иако некои истражувачи предлагаат помали алтернативи или дури и нови идеи, како исконска црна дупка или невообичаени феномени со гравитацијата. Потрагата продолжува и со новиот телескоп на Видикот, можеби конечно ќе биде откриено дали планетата 9 навистина постои.